Сите си имаме подро. И сега кој си изгорен, не знаме нито, седете ми казвам. Пожарникарите ви извадија надвор или сами? Сами ние излегохме, они покасно дојдат. Ево, кај, и сега чекаме да видиме кој ќе ни речат да влеземе, не ни дозволуват. Сите станови е исто со струјата? Само пола зградата, пола гори, пола не. Пола, значи... Татом страна, јужна страна, ја викат. Јужната страна е цела комплетно запалена. Ова не знаеме. Од ова страна нема ништо патено, само јужната страна. Е, сад тоа чекаме тие да кажат, Боже, инсталацијата у подрумот што е. И сега, не знам дали имам и струја, дали имам и вода, не знам, еве тие ќе ни кажат, чекаме. Ја викам да влезе, да видам што имам горе, да се кача, викам, не, до, не смете да влезете, се уште не е саминат, санирам. А ја ќе одам да се туширам. Сега по скалите надоле, не знаеш што се тушира. Некој ни кажа дека имало гром, се слушнал гром и после имало експлозија во... Вие слушнате не сте? Не, да, слушнате, ама не знаеме дали е од струјата, дали е од громот. Не знаеме што се случи. Значи, експлозија има само... Имаше 3-4 пати пукаше.